Драги првачиња, на овој час по математика ќе се дружиме со знаците плюс и минус, односно со биранко и одземанко, или плуско и минуско, како што ние честопати знаеме да ги наречеме. Целта на денешниот час е да примениме се она што досега го научивме за знаците плюс и минус, из неколку математички предизвици, поточно 4 математички игрички. А на крајот на часот, самите ќе може да утврдите колку сте биле внимателни на часовите по математика. Дали активно сте учествувале во математичките игри? Дали доволно време сте вежбале дома? Колку вашето знаење ќе може да го употребите во решавање на едноставни проблемски ситуации? За почеток, ќе ви биде потребна да ја подготвите вашата тетрадка по математика, моливче, еден линеар и еден празен лист задолжително. Секогаш кога ќе треба да се подготвите, сопрете го видеото, подгответе се, а потоа започнете со активност, повторно пуштете го. Сега земете го оној лист, празен лист, и нацртете ги овие 4 полиња на него. Игра 1, игра 2, игра 3 и игра 4. Во овие полиња, секој од вас ќе го внесува неговиот резултат, односно резултатот од математичката игра. Првата математичка игра е подредување на броевите од 1 до 20. Земете ги вашите тетрадки и нацртете ваква мрежа. Откако ќе ја нацртате оваа мрежа, со 20 празни полиња, во секое поле нацртете по едно празно, едноставно облаче. Следната задача е, во секое облаче внесете еден број, од 1 до 20, но броевите мора да бидат подредени, почнувајќи од најмалиот кон најголемиот. Броевите треба да се движат во следнава насока, како на дадената слика. Од лево кон десно, од десно кон лево, повторно налево, па надесно, односно спирално, за овде кај големата стрелка горе, да завршите со најголемиот број 20. Може да почнете со работа. Сопрете го видеото и почнете со работа. Доколку вашата мрежа ја пополнивте на овој начин, браво! А сега земете го оној лист на кој што ги нацртавте овие празни полиња и во полето кај игра 1 внесете еден од следните емотикони. Без ниту една направена грешка, нацртај го првиот емотикон. За 2 направени грешки, нацртај го вториот емотикон, а за повеќе направени грешки, третиот емотикон. Не очајувајте, следуваат уште математички игрички. А сега, поправете ги вашите грешки во мрежата доколку ги имате, бидејќи само правилно пополнети мрежи ќе може да ни користат во една од следните математички игри. А следна математичка игра е собирање и одземање со помош на бројна оска. Значи, самото тоа кажува дека треба да подготвите бројна оска, која што сите ја имате дома, 20 мали празни ливчиња кои што може да ги исечете во форма на капки и лепак за хартија. Може да се подготвите. Потоа, во секој од празните ливчиња, односно празни капки, ги препишувате овие задачи, внимавај, некои имаат знак собирање, некој знак одземање. Решавањето на задачите оди со помош на бројната права. Ајде да си повториме. Кога ќе го сретнеме знакот плюс, на каде се движиме на бројната права? Нанапред. А доколку го сретнеме знакот минус, на бројната права се движиме наназад. Играта може да почне откако ќе ги препишете сите овие задачки. Како например, ја извлекувате следната капка. 20 минус 0. Пресметуваме, како што кажавме, со помош на бројната права, со скокање нанапред или наназад. И решението на 20 минус 0 е 20.
Во мрежата од подредени броеви ја лепиме капката кај бројот 20. Наша задача е секоја капка да си го пронајде своето облаче. Доколку не сакате да лепите, препишете ја задачата од капката, еве вака. Може да почнете со работа, имате доволно време, внимателно собирајте и одземајте. Првачиња. Сигурно забележавте дека едно облаче остана без својата капка. Кое облаче е тоа? Облачето со број 8. Но, секако забележавте и дека една капка ви остана празна. Ваша задача е на таа капка, односно тоа ливченце, да напишете самостојно задачка, сами ќе одлучите дали ќе собирате или ќе одземате, и да ја сместите капката кај своето облаче. Може да го направите тоа. А сега, повторно земете го листот за оценување и во второто поле кај игра број 2 внесете еден од емотиконите. Правилата се исти. Првиот емотикон без грешки. Вториот за направени 2 грешки при собирањето и одземањето, односно при пронаоѓањето на паровите капка и облаче. И третиот емотикон за направени повеќе грешки. Не очајувајте, следуваат уште математички игрички. Следува третата математичка игра – собирање со проценување. Значи сега, во оваа игра, во нашите главчиња треба да проценуваме збирови. Збир од 2 броја. Без да употребуваме прстиња, без да употребуваме бројна права или табела стотка или некои други манипулативи. Значи само правиме проценка во нашите главчиња. Потребни материјали ви се тетрадка и молив веќе имате и треба да земете уште 2 коцки со кои што играте Не се луди човече. Доколку немате коцки или не можете да ги пронајдете, подгответе 12 празни малецки ливчиња на кои што ќе ги препишете на овој начин како на сликата страните на коцката. Ви препорачувам да земете различни боички за пополнување на ливчињата заради полесно и поинтересно играње на играта. Играта се игра на следниот начин. Најпрво ја земате вашата тетрадка. Цртате табела Д табела, како на сликата. На левата страна пишувате помало од 9, а на десната страна пишувате поголемо од 9. Што значи тоа? Значи, коцките кои што ќе ги фрлите истовремено, правите нивни збир, го проценувате во вашите главчиња. Дали збирот на двете фрлени коцки е помал од 9 или збирот на двете фрлени е поголем, коцки е поголем од 9. Доколку не играте со коцки, влечете сино ливче и црвено ливче. Во случајов тој збир е 5 плюс 6. Доколку веднаш, без пресметување, по некоја ваша стратегија, одлучите дека овој збир е помал од 9, сместувате во ова поле, а за поголем од 9 во ова поле. Во нашиот случај, збирот 5 плюс 6 е сместен, односно проценет, како збир поголем од 9. Не ставате еднакво веднаш, не ги решавате задачите. Имате 10 фрлања, што значи дека 10 напишани задачки на двете страни. Следен чекор, од кога ќе направите 10 фрлања, е да ја провериме нашата проценка. Ставаме до секоја од запишаните задачи еднакво и сега пресметуваме. Пресметувајте како што ви е полесно. Со добројување, со бројна оска, со манипулативи, со прстиња или на било кој друг начин. Откако ќе ги решите задачите, вие всушност одредувате дали сте проценувале успешно или не. Во случајот на сликава има направено една грешка, а тоа е дека 5 плюс 4 еднакво на 9,
сме го ставиле во полето поголем од 9. Но збирот 5 плюс 4 еднаков на 9 не е ниту поголем, ниту помал и затоа овој ученик оваа задача не требало да ја внесе ниту лево, ниту десно. Сега повторно земете го ливчето за самооценување. И повторно важат истите правила во полето 3, внесувате еден од емотиконите. Без ниту една грешка првиот, со 2 направени грешки вториот и за повеќе направени грешки третиот. Следува следната математичка игра, а тоа е одземање, возможно или не. Ајде прво да си повториме. Во собирањето, собироците, односно двата броја кои што ги собираме. Дали, доколку си ги променат своите места, збирот ќе остане ист? Да, збирот ќе остане ист. Но хајде да видиме дали е тоа случај со одземањето да повториме. Дали ако во одземањето првиот и вториот број си ги променат местата, дали решението, односно разликата ќе остане иста? Не. Во нашето прво одделение учиме дека во одземањето секогаш првиот број треба да биде поголем или еднаков со вториот, за да може да пресметаме. Во погорните одделенија ќе забележите дека тоа е возможно и поинаку, но во нашето прво одделение треба да го знаеме ова. На вашите тетрадки повторно цртате табела, лево ставате знак за точно и десно знак за неточно, односно невозможно одземање. Во овој дел ставаме возможно одземање, во овој дел невозможно одземање. Играта повторно и за оваа игра потребни ви се двете коцки за не се лути човече или доколку ги немате истите оние картички кои што ги подготвивте за претходната игричка. Коцките ги фрлате едно по друго, секогаш првата коцка го означува првиот број, втората коцка вториот број. Во случајот задачата ќе биде 5 минус 6. Ваша задача е задачата 5 минус 6 да ја сместите лево или десно во возможно одземање или невозможно одземање. Задачата 5 минус 6 ја сместуваме во невозможно одземање. И за оваа игра имате 10 фрлања на двете коцки, значи 10 задачки лево и десно. Еве вака. И потоа поминуваме на проверка. Ставаме еднакво до секоја од задачите, ја решаваме и одредуваме дали ние сме направиле некоја грешка. Во нашиот случај грешки нема. И повторно го земаме ливчето за самооценување. Во четвртото празно поле сместуваме повторно на истиот начин еден од понудените символи, односно емотикони. Драги првачиња, ајде одговорете си на овие 4 прашања. Прво, дали умеевте правилно да ги подредите броевите од 1 до 20? Второ, дали правилно собиравте и одземавте со помош на бројна права? Трето, колку успешно можевте да проценувате збир на два броја? И четврто, дали умеевте правилно да ги поставувате задачите со одземање? Доколку нешто од ова не ви одеше, односно ви одеше тешко, обидете се повторно. А по совладувањето, можете да ја играте интересната компјутерска игра, која што ви ја нудам на следниот линк. Среќно во светот на собиралко и одземалко.